Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Нема да дозволиме антиевропските субјекти да ги закочат европските перспективи на граѓаните, а луѓето да чекаат во 21-виот век да добијат елементарни услуги како што е градски пазар. Нам ни е многу важно да ги поддржиме општините, затоа што секој граѓанин во секоја општина заслужува пристојни и подобри услови за живот. Од инфраструктурен, социјален, образовен, здравствен и од секој аспект. Добра роба секогаш има, нема страшно. Па цените се добри, што? Како си ги ставиш цените? Ако ти се троши робата, нормално, па нема да идеш плафон горе со цена, нормално. Моментално Делчево има најубав пазар у Македонија. И тоа е модерен направен, да ние многу со среќа да си го користиме многу време. Бугарите ви го поскапнеа ли пазарот? Кај нас моментално денеска ги нема. Ама Бугарите кога дојдат по 10 автобуса, не можеш у кафана да влезеш. Кебапчета многу јадат и поскапат го пазарот. Нема експресен пат, нема регионален, нема локален пат за кој што не сме обезбедиле проект, документација и средства за реализација. Само преку програмата за рурален развој, повторно на Министерството, а која што ја спроведува платежната агенција, само Делчево во овие 3 години доби 50 милиони денари и за овој пазар, но и за други четири инфраструктурни проекти кои што веќе се реализирани, веќе се завршени преку само една програма. Делчево исто така, преку нашите програми, покажува дека интересот на младите земјоделци е огромен или е значителен и затоа преку спроведувањето на мерките за грантови од 10 и 20 илјади евра, над 20 млади во Делчево имаат склучено и реализирано договор. Имаат склучено и реализирано договор и руралните жени за грант од 3 или од 6 илјади евра. Тоа говори за фактот, за интересот и за мерките кои што ги спроведуваме. Верувајте, нема поубав ден за еден градоначалник од денот кој ќе се заврши и ќе се стави во функција еден капитален проект, како што е сега новиот градски пазар кој што беше ветуван со децении. Ова е објект кој ќе остане да сведочи за генерации и генерации граѓани и уште еден доказ дека кога се работи максимално посветено, одговорно и домаќински, нема што не може да се направи за своите сограѓани. Делчево е наш дом, дом кој заслужува вака да го градиме, урбанизираме и да го направиме по европски терм. Делчево не потклекнува и кога се спојува небото и земјата и кога наврнуваат 65 литри на метар квадратен. Почитувани, кога се работи максимално посветено, одговорно и со ентузијазам и волја да се променат работите на подобро, да се пристапува чесно кон граѓаните, тогаш тоа се препознава и од граѓаните, но и од владата. Многу пати досега сум истакнал и сега ќе повторам дека Делчево е школски пример како одговорна локална власт и одговорна централна власт, нивната кохезија дава резултати во интерес на граѓаните. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.